И во понеделникот утрото ја испречам сопругата на работа, таа ми се јавува, вика, ќе одам нешто службено за Скопје, нешто ќе додам да си земам. Доаѓа да си земи, се уште трпките на мене ги чувствувам, само што ја испратив и пробувам, а имав ненормални болки тие, тој викенд, саботата, неделата со трпките, ме болат многу нозеве. И така како што се допирав со рацеве, и во еден момент ми престанува трпките, а ја чувствувам... Си го чувствуваш палецот чувствувам... на раката? Не, чувствувам кај што стегам на раката, тоа зборам, палецот го чувствувам. И тоа пак ново чувство ми се создава. И тогаш вака како што лежев на троседот, и пробувам да го мрднам палецот, и го мрднав палецот. Се мрдна? Да. И се мрдна и ти позитивно? Се мрдна и јас. Мрдна палецот, полека гледам мрда, едниот другиот палец, нормално полос да гледам тие работи. И полека, почнам да ги мрдам. Ова се случува у еден ден? Ова се случува понеделникот утрот. Не. И се ги мрдам вака нозе, полека. И се и ме фаќа една позитивна еуфорија, комплетно, кај што на вистина не сум ни дефиниран, ни што правам, ни како правам, ни што да правам, сето ме носи некој инстинкт, да речам така. И полека сега, значи, пробувам прво со рацете, па да спуштам, па ми е тешко, нозе не мрднали 16 години. Да, бе. Пробувам така, вежбам некој пола саат во кревет. И сега реков да пробам дали ќе можам да направам. Свесен бев дека се, нели, застанување тоа е мисловна именка, се уште ни подсвесно не можам да ја прифатам. Но сега реков да пробам. Имам дома една мала табуретка. Добро. Кога би се потпрел со градите и би ја потпрел тежината, ќе молеснам на нозете да ми го кренат задников, ако е можно вака. Ајде. Така ми лати умот. Растргав мафичката. Не се задоволуваш, сега палецов мрда. Ај сега да видиме друго. Што значи тоа палецов мрда? И само се растргав количка за да не се оштетам ако паднам и така натам. Ја зидов таја, тоа столчето мало, табуретката. И како што седе вака, дома имаме седмо се наричош, овека има исто табуретка, на геда, и само земам тоа и се потпрев и пробувам да вежбам. Се мачам, се препотувам, 3 сати. Ама се потам, значи се потрош, ја мислам дека може би 2 кила ослабе. Од овие 26. Да. И така, пробував, и едно време успеав да го кренам задник овака, како шо бев. Значи, успеа до таму да дојеш? И се олабаев тро. А и па не сум свесен дека ова мошто. Повторно. Неколку пати тоа го повторувам. Колку адреналин ти диш си имал го тоа. Го повторувам тоа неколку пати. И кога сето тоа успеав да го направам, се одвали вака малку за да одморам. И сега си викам, уште да пробам, дали може да застанам таму е мама. Буквално вака. Ама сега се пресметувам, овде ќе ми помогне. Ќе ти треба малце да се фатиш. Да, ќе ми помогне овде тракохватот. Ама одавде немам ништо. И што преш? И што правам? Ја поземам масичката повака. И реков сега само вака ќе си дам малку сила, дали ќе застанам. Само вака направам. И застанав? Вака? Буквално вака, значи неколку секунди, 2-3 секунди, не знам. Не бев се за првиот пат. Значи вака застанувам и одма седнувам. И тогаш го пуштив крикот.